доаѓа време на надеж, на победи, на гордост. Време на сигурност и безбедност. Доаѓа време на подобар живот за сите граѓани тука во нашата земја. Македонија доби покана да стане членка на НАТО и има датум за преговори со Европската Унија. Се изборивме за сигурна иднина. Ве покануваме оваа сабота на 14 јули да се обединиме и заедно да го прославиме историскиот успех на Македонија. Голема граѓанска прослава во 15 града ширум земјата, заедно со најголемите домашни звезди. Во Скопје, Кирил Джајковски, Архангел, Кепурдат, во Куманово, Шутка Ромара, PMG Колектив, Фолтин, во Велес, Сладкаристика и Ферус Мустафов, во Кавадарци, Кристина Арнаудова и Нокаут, во Кичево, Владојаневски и Адриан Гаджа, во Приле, 5 Plus Band, во Охрид, Лозано и Исмаил Лумановски, во Битола, Дуке Бојаджиев, Горан Кан, Флудер и Дејан Декс, во Тетово, Биг Мама, Дани Димитровска, Хай Контрол, Шпатка Сапи, во Гостивар, Ареја и Феки Фарис, во Кочани, Конкеринг Лајан, Лепи Джони, Баклава плюс Спешал Гест, Кинг Нат Велио, во Струга, Саф, Бла Бла Бла, Маци Стојанович, во Гевгелија, Бери Нон Стоп, Златко Риѓански, Ерик Фокс, во Струмица, Чалгија Саунд Систем и Љубојна, во Штип, ДНК и Елена Ристеска. Одиме напред, Македонија, во НАТО и ЕУ.